На 10 дена пред парламентарните избори, лидерот на ВМРО ДПМН Мицкоски најави постизборна коалиција со албанската опозиција вреди. И двете страни ја потврдуваат заложбата за формирање на идната влада, доколку резултатите од првиот круг председателски се пресликаат и на парламентарните избори на 8 мај. Отворена врата во коалицијата Мицкоски остава и за движењето Знам, со чиј лидер Максим Димитриевски биле во комуникација и чии гласови ги очекува на контото на Селјановска Давкова во вториот круг од председателските избори. Според Мицкоски, условите за избор на председател во собранието и гаранции за уставните измени не се барања на вреди, туку само на дуи, иако албанската опозиција во изминатиот период упатуваше такви пораки. Јас не сум слушнал дека Влен има таков услов. Тој услов го наметнува дуи, барајќи сламка за спас. Јас на Google Maps ја најдов мала речица, но ќе видиме понатаму како ќе функционира тие Google Maps и дали ќе биде и Дризово, може би, дестинацијата која што тие ќе барат. Народот кажа, идна коалиција во Македонија ќе предводи ВМРО-ДПМНЕ, а во нејзе ќе биде коалицијата која што на овие избори настапи под името Влен. Ние би сакале едно стабилно владино мнозинство со повеќе од две третини. За уставните измени како можен услов за постизборна коалиција помеѓу ВМРО-ДПМНЕ и вреди, денеска избегна да одговори и Изет Меджити, кој порача дека нема дилема кој ќе ја предводи идната влада. Мицковски има турска, бошњачка и од други етнички заедници во коалицијата на ВМРО-ДПМНЕ. За да биде цела сликата, него му треба албански партнер. Албански партнер во моментот значи, е само Влен. Никој нема дилема кој ќе состави наредната влада. Дуи бега и ВМРО-ДПМНЕ, од Дуи бега и Максим Димитриевски. Не сака влада со нив. Вчера пак лидерот на интегративците Ахмети порача дека не може Мицкоски и ВМРО-ДПМНЕ да одлучуваат дали Дуи ќе оди во опозиција, туку дека за тоа одлучува народот.